isto. Prazen je gol od Dorijev. Zarem ovde nema ofsajd. Ako je taka, 2-0 za Škendija. Podzastana futbalerite na Borec. На 8 минути до крајот Шкендија постигнува и втор погодок. Но ќе се очекаме да видиме како тоа изгледаше од спротивната камера. Од онаа која што може да ни утврди дали е или не е офсайд. Овде се беше чисто, спорен е моментот при додавањето од Зейнулај за Лјупчо Дориев. Бурни реакции на адреса на првиот помошник Ѓорѓи Станковски од клупата на Велешкиот тим. Ќе подели Гоцевски некој картон. Пред голот на Борец, за да посведочиме. Ќе видиме од овде што можеме да видиме. Не е она што не интересира.